вие за проекти. Еден проект, како го нарековте, не знам, висечка градина на ГТЦ кој што протекува и не дај Боже може да се сруши и да повреди луѓе. За таков проект ми кажувате, со врби од Алиекспрес кој што се поскапи, не знам од кој друг проект кој што ние сме го направиле. За таков проект ми говорите? За какво задолжување вие зборувате? Па завчера 300 милиони евра завчера во еден ден со скратените постапки вие ја задолживте државата? Или 1 милиарда до сега, а да говориме за 500-те, овие што треба да дојдат за клиничкиот центар, кој што не знам што ќе биде. Јас реков космички брод можеби ќе биде. За што да говориме? Или за ова вашето што кажувате 70 милиони евра за локални патчиња и замислете за 80-те општини во нашата држава. Како му доаѓа? По 5 километри во општина. Е, навистина. Браво, требаше да се задолжите со 70 милиони евра. Па немојте, ве молам, да излегувате и да кажувате вакви смешни работи. И вие за граѓаните се секирате. Чист популизам. 300 милиони ги задолживте за еден ден. Пред избори за популистички ваши цели. Благодарам. Реплика.